официално можем да кажем дека и кај нас е започва четвртиот бран на ковид заразени пациенти. Во моментов имаме 45 активни случаи во Кавадарци. Верувате, за разлика од градовите во Западна Македонија, бројката кај нас не е многу голема, можем да кажем дека е нормална. Меѓутоа, секој ден бројот на прегледи во инфективната амбуланта се зголемува. Бројот на пациенти кои што бараат помош во дневната болница се зголемува. Вчера имавме 12 такви пациенти во инфективната амбуланта. Од тие причини, за да не да го доведеме во здравјето на пациентите, значи во прашање, денес имавме комисија за интрахоспитални инфекции и донесовме одлука да модуларната болница од утре 18-ти, во нашата болница, 18 август, биде отворена. Се надевам дека нема да имаме голем број на пациенти како во вториот и во третиот бран. Меѓутоа, наша задача, наша професионална задача е да реагираме на време, затоа што сме предпазливи, ја следиме состојбата и затоа донесовме на таква одлука да од утре веќе модуларната болница почне да функционира. За ова известивме и Здравствениот дом во Неготино, затоа што знаете дека нашата болница е од регионален карактер, така да пациентите и од Кавадарци и од Неготино нема потреба да страхуваат за нивното здравје. Секој кој што ќе има потреба по индикација да биде хоспитализиран, ќе биде хоспитализиран во нашата модуларна болница. Капацитетот на модуларната болница, да повторам, е 35 болнички кревети, како што знаете. И доколку спремни сме, се исполни и овој капацитет. Четвртиот кат од нашата болница е припремен со капацитет од 20 болнички кревети, така да вкупно би имале 55 болнички кревети на располагање. Кадар имаме, искусни сме, веќе ги поминавме и вториот и третиот бран во лекување на овие ковид пациенти. Лична заштитна опрема имаме доволно, имаме кислород, имаме лекови, така да спремни сме да почнеме да работиме. Повторувам, се надевам дека ќе имаме помал број на пациенти од вториот и третиот бран, затоа што бројките кажуваат дека населението во Кавадарци сака да се вакцинира и се вакцинира. Моментално, до овој момент, значи бројката на вакцинирани граѓани од нашиот град над 18 години изнесува скоро 53%. Тоа е еден многу пак, висок процент. За разлика од другите градови, и сме водечки меѓу водечките во државата. Уште еднаш Кавадарчани покажаа дека се на висина на задачата, секојаш кога тоа е потребно. Меѓутоа, останува уште тој голем процент на невакцинирани. Се надевам и ги повикувам да слободно дојдат во нашите вакцинални пункти и да се вакцинираат. Затоа што само тоа е излезок од оваа варијанта, сега наречена Делта варијанта на ковид вирусот, бидејќи светските научни истражувања до сега искуствено и статистиката покажуваат дека сите тие пациенти што се вакцинирани, не значи дека не може да се разболат, меѓутоа многу полесно го поминуваат, ја поминуваат болеста и се намалува бројот на хоспитализации од овој Делта сон. Директоре, рековме дека сме меѓу водечките градови во државата кога е во прашање вакцинацијата кај граѓаните, дали продолжува вакцинацијата и каде се изошува во момент? Знаете дека регионалниот вакцинален пункт кој што се наоѓаше во спортската сала Јасмин беше затворен на 9 или 10 август. Мислам, така да од тој момент наамо вакцинацијата непречено се одвива во нашиот вакцинален пункт кој што се наоѓа во така наречена стара болница. Интересот е голем, морам да напоменам. Да речеме, на дневна основа вакцинираме од 300 до 400 пациенти. Само во вчерашниот ден вакциниравме 400 пациенти во нашиот вакцинален пункт. Исто така интересот за вакцинација е голем и кај помладата популација, и адолесцентите. Така да и кај нив имаме зголемување на бројот на вакцинацијата. Сето ова ме радува и ги повикувам и родителите, посебно на адолесцентите, да ги пријават младите луѓе, адолесцентите, значи на сајтот вакцинација.мк и само тие добиваат термин на кој што можат да дојдат и ќе бидат вакцинирани со вакцината од производител од Pfizer. Иначе имаме вакцини во доволен број. Останатите, сите возрастни, значи над 18 години,
доаѓаат се вакцинираат без претходно закажување. И до сега, до овој момент, сум многу задоволен од одзивот на кој што се врши вакцинацијата. Понатаму, вакцинацијата по руралните средини се одвива непречено. Исто и таму имаме многу одличен одзив. Исто така вршиме вакцинација и во домашни услови. Сите тие пациенти кои што не се во состојба да дојдат кај нас во вакциналниот пункт, се пријавуваат и ние со наша екипа, доктор и сестра, ги вакцинираме во домашни услови. Тоа се некаде од 10 до 15 пациенти дневно, што, да речеме, не е мала бројка за нашиот дом. Предходно кажав, заради делта, спецификацијата што има делта сојот COVID вирусот, и заради тоа што истражувањата и статистиките и искуствата од поголемите земји во светот покажуваат дека вакцинацијата, односно вакцинираните пациенти полесно го поминуваат, го пребродуваат, ја пребродуваат ова варијанта од COVID вирусот, уште еднаш препорачувам и повикувам сите граѓани непречено да дојдат да се вакцинираат и со тоа да се заштитат себе си, а воедно да не олеснат и нам, на нам здравствените работници, да имаме што помалку работа. Надвор од COVID, меѓутоа, кога е во прашање екипирањето со опрема на Кралевичката болница продолжува, најави за набавка, доделување на компјутерска томографија, нешто што ќе одиме чекор напред како регионален болнички центар во диагностицирањето на болестите. Да, точно е. Сакам да ви известам за една најнова вест, една радосна вест. Јас сум многу задоволен што конечно и тој апарат ќе биде донесен во нашата болница, а тоа е апаратот за компјутеризирана томографија. Долго време го бараме, нашите граѓани заслужуваат да болницата кај нас има таков апарат, за да не одат по другите центри, за да диагностички, како диагностичка процедура ја употребуваат. Значи се работи доделене апарат за компјутеризирана томографија од во соработка со Министерството за здравство од страна, како донација од страна на Европската унија и од производителот Philips е 128 слайсен, се ова на граѓаните може не им значи многу, меѓутоа на стручните лица им значи, затоа што знаат дека ова е еден од најсовремените апарати за компјутеризирана томографија и е многу брз, вади поише слоеви и многу побрзо и поадекватно може да се изврши диагностика на одредена болест. Цената, ако ви интересира, по тоа ќе видите колку вреди тој апарат, значи како апарат, изнесува 400.000 евра. Во ТЕК е постапка, сме, значи, во комуникација со производителот Philips. Имаме одредено простории, каде тој треба се смести. Дојдоа еднаш од Philips ги видоа просториите. Сега очекуваме да направат спецификација по тоа како треба да ги преуредиме тие простории, за да може апаратот непречено да функционира. И од кога ќе добиеме спецификацијата, следен чекор е пристапување кон адаптирање на тие простории. За се надевам некаде за 2 до 3 месеци дека и тоа ќе го завршиме и конечно да го добиеме тој апарат, со што уште еднаш ќе покажеме и ќе докажеме дека апаратот, тој што сме го барале долго време, е овде, а е необходен за поставување на точна, на време, на прецизна диагноза кај сите типови на болести, најмногу кај крварење во мозок, кај онколошките пациенти, кај тумори и за други болести, не мора да се малигни, бенигни. Така да, малко е, видите, во 2021 година да зборите за апарат за компјутеризирана томографија колку ви е потребен е малко излишно, меѓутоа еве, после тие двете години инсистирање, конечно и ние ќе го добиеме, така да граѓаните од Кавадарци и Неготино ќе имаат конечно апарат кај што ќе можат, како што кажав, да го користат и истовремено да не патуваат по другите центри за една ваква диагностичка многу корисна постапка. Имаме ли кадар за обслужување на овој медицински апарат? Да, кадар имаме. Имаме рентген техничари, имаме двајца рентгенолози. Додека оди постапката, значи за преуредување на просторот, адаптација на просторот за кај што треба да биде сместен апаратот, во тој период од 2 до 3 месеци,
нашите кадри ќе ги испратиме во други центри, ќе одредиме во кој центар, за да може да ја увидат и да ја совладаат таа техника на користење на апаратот, за да може после од која ќе се донесе апаратот, да излечеме максимум од него и соодветно да работат со него.